И добар ден, почитувани слушатели, слушателки, деј и зиц, луѓе и особи што го слушате Celebrate Life подкастот. Јас сум Миндок. Денешната 8 епизода и ќе посветиме малце на менталното здравје, инаку оваа 8 епизода требаше да биде прва, меѓутоа условите во кои што сите функционираме се сменија. Па затоа ја снимам малку подоцно, затоа што мојата другарка реално е прилично зафатена периодов, се отворија некои нови форми за работа плюс. Со мојата денешна соговорничка се познаваме повеќе од 15 години, би можел да кажам, и секогаш ми е интересно да разговарам со нејза, затоа што бегаме од вон стандардите што ги воспоставува една нормална комуникација помеѓу луѓето и секогаш е добро кога имате некој upper level човек, па можете да разговарате повеќе. Денеска со мене е Радмила Живановиќ, психотерапевтка. Исто така работи со Гешталт, психотерапика Македонија е нејзиниот Facebook page, кој што е прилично корисен деновива, обавезно да го лајкнете и да ја заследите. Несебично го споделува своето знаење. Радмила, добар ден и ти благодарам што прифати да бидеш гостинка на подкастов. Фала ти на покана. Како што и самиот кажа, некако се како викаат, ни требаше време за да созре овој разговор, за да се собера доволно некако информација од, ние викаме, пошто нели ме представи како гешталт психотерапевт, викаме да се собера доволно информација од полето за да видиме што ќе се изнедри од нашава комуникација. Така да фала ти, навистина почитувам и ја ценам твојата работа одамна, твојот активизам секогаш. И многу ме радува што еве најди ваков начин некако да се изразиш преку нели со луѓе кои што секако би сакале заедно со тебе да изартикулираат некои секојдневни теми на еден ваков начин. Да, апсолутно, поготоа денеска мислам дека менталното здравје и така како е битна тема, без разлика колку луѓето не сакаат да дискутираат тоа или пак можеби им е тешко или пак не се спремни, али имам некаков впечаток дека се менува тој мајндсет. Што мислиш ти? Па, дефинитивно се менува. Тоа го покажуваат и годините, неколку години претходно, како и еве сега во моментов нели ситуацијава низ која што поминуваме, некако не води на едно место во кое што мораме да зборуваме за тоа прашање, посебно заради тоа што сфаќаме дека менталното здравје е многу битен аспект од секојдневното функционирање на било кој од нас. И заради тоа што ние во психотерапика, нели, ние сме еден тим на психотерапевти кои што заеднички нели артикулираме различни аспекти на нели менталното здравје. Еден аспект кој што често пати за кој што се залагаме е буквално едно по-системско ниво на влијание и функционирање за менталното здравје или услугите на менталното здравје да станат пристапни до секого, иако сега се уште нели се смета дека психотерапискиот процес е пак нели дел од една привилегија, нели, која што ние можеме или не можеме да си ја приуштиме. Така да мене ме радува дека станува малку по, како да кажам, по интересно. Колегиве психолози почнавме доста да психоедуцираме, да зборуваме, да го делиме нашето познавање за тој психички живот, психички свет на секој од нас на еден начин во кој што е многу лесно да се искомуницира со пошироката јавност, а не на еден така посиров академски начин, така да постојат многу колеги заедно во кој што сум и јас, кои што сакаат да допрат малку и на еден по автентичен начин до публиката. Да. Интересно е дека имате групни сеанси сега, така ти барем имаш групни сеанси, мислам,
некој Да, период да, од да. денот, да, што е наистина добро. И многу ме радува затоа што веројатно ова се за некого и многу тешки моменти, без разлика што нас може и не убаво што седиме дома и што работиме дома, али сигурно има и некој момент, знам, кога еднаш правевме муавет и ти ми рече дека сега луѓето под притисок ќе пукнат и дека сега се јавуваат сите параноични моменти, тажните и депресивните безнадежно се осеќаат, анксиозноста дека се појачува и дека сега е вистински момент за луѓето и малтени да почнат да работат со себе. И... Да се разбереме, тоа не е дека не постоело, тоа постоело кај секој од нас и постои дали како тенденција, дали како состојба, дали како некоја си, нели, наша тенденција обично во суштина ние како луѓе знаеме да бидеме или посклони кон некои депресивни расположенија или кон некои повеќе анксиозни расположенија, вклучително, нели, зависно од тоа каков ни е карактерот, како сме се развивале низ годините, дали ги образуваме нештата, дали ги контролираме нештата, дали се предаваме на очеот на разочарувањето, дали како мислење имаме за себе. Значи тоа не е нешто што го немаме во себе. Тоа може би малку било така подзаскриено. Знаете, кога ќе влезете кога влегувате во спалната, па цела недела трупате алишта врз столчето и да знаете да си ги најдете работите. Сега малку ситуацијата е поинаква заради тоа што трупањето на нештата веќе станува голема тежина и знае многу повеќе да еруптира и да створи една неподносливост, дополнување тоа што, нели, и условите во кои што моментално се наоѓаме се доста нестабилни, несигурни, доста непредвидливи. Тоа посебно за луѓето кои што се закачени на контрола. Знаеме дека многу од нас сме влезени во машината, закачени на контрола, закачени на организација, структура, на предвидливост. Знае да ги измести работите и буквално да не остави со смъкнати гаки. Па добро, ама јас исто го делам тоа мислење дека не постои ништо безнадежно, дека за све постои решение и надеж, без разлика колку и некогаш да ни изгледа нас тоа невозможно и дека на нас не е најлошото, али овие моменти луѓето треба да се кажат дека кај сите е лошо, дека нема тука... Јас признавам и тоа мислам дека треба ние да сме многу како професија, но и како луѓе кои што, нели, ги разговараме овие работи, треба да сме понизни према сечи искуство, вклучително треба да сме понизни пред сопственото искуство и кога нешто не функционира, едноставно да кажеме дека не функционира и тоа е тоа, ние не сме човечки богови кои што, нели, одеме на земјата и нас ништо не може да не допре, да не размрда, да ни се сруши. Баш буквално се додека го гаиме тој комплекс на супериорност или надменост, арогантност, доминантност, се до тогаш ние имаме многу поголеми шанси сега во овие моменти да се скршиме и да се склизнеме и да не знаеме што да направиме понатаму. Да, мислам дека многу луѓе се соочуваат со анксиозност и у моментов затоа што се карантин. Можеме ли нешто да им препорачаме или знам дека сега не можеме да им помогнеме максимално, али можеме ли нешто чисто да ги посоветуваме затоа што ја на психотерапика видов една многу добра вежба и ама не знам дали таа може да се поврзе со ова што те прашувам, за резилиентните его сили. Так. И таа вежба, дали може да им помогне на луѓе во што се справуваат со анксиозност или пак не? Таа вежба ние зборувавме за резилиентноста како концепт е многу битен заради тоа што тоа е еден психичката резилиентност всушност е концепт во кој што нас не учат ни животот и не развиваат дури непријатните искуства. Тоест, ние многу учиме и стекнуваме како стратегии за преживување и за соочување токму од негативното искуство, од потешкотиите, од фрустрациите,
Така да не треба ни да се тоест луѓето што живеат под стаклено звоно имаат најголеми можности сега да се активираат во некаква си потешка состојба психичка. Заради тоа многу е битно според мене, јас размислував како психотерапевт, како сега јас ќе помогнам на луѓето, сите доаѓаат со некои притисоци што однадвор, што однатре, и сите пукаат, секој скрпува од таму од каде што може, колку може, како може, прави некој психички patchwork, но на моменти сето тоа веќе лесно знае да попука, да едноставно да изгуби смисла. И заради тоа мислам дека е многу битно, колку и да е често пати викаат клише, ништо не е клише, зборуваме за его сили кои што се дел од нас. Знаеме дека егото има најреалистичен контакт со она што сме, значи нит проповеда, нит ги бутка страстите во прв план, и тоа е една структура на личност која што ние знаеме оддавна, така да егото практично не зборуваме за его кое што е надуано его, кое што е умислено, зборуваме за реално его. Тоа што ги собира сите реалистични искуства и ги преработува на начин на кој што може да ги искористиме за самите себе. Ние забораваме на ние знаеме to dwell on the past, знаеш, да заглавиме во минатото, па да го преработуваме, веројатно заради тоа што тоа минато нема некаков исход. Но во исто време не гледаме во минатото во кое што сме имале некаков исход кој што нас не направил да малку поинаку гледаме на животот, поинаку гледаме на себе, поинаку гледаме на нашите капацитети. И често пати треба само малку да се поместиме од таа позиција за да сватиме, што нас или што сум јас кога поминувам низ тие искуства, што можам да направам како резултат на тие искуства, и што сакам, да направам. И сега тука е многу битно дека се активира таа една здрава его сила, која што нас ни помага да учиме од нашите негативни искуства и да се адаптираме на ситуацијата во која што се наоѓаме. Да. Многу беше ова убаво раскажано. Фала ти, Ептен, се надевам дека многу ќе им користи на луѓето кои спомна вие травматичните искуства. Јас и ти бевме фасцинирани од кругот на сочувството во затвор, реализирано од Фриц Хорстман. Кај мене тоа пробуди, Ептен, емоции и Кај мене исто многу ме трогна. Ме фасцинираше, мислам, живеејќи со своите трауми и работејќи на нив да ги надминам, нормално. Блазеси им на луѓето кои што никогаш нема да си ги признаат, али или нема да ги видат. И нема да ги видат, али емоцијава што ми ја разбуди на видеово, тоа е неверојатно. И стварно, јас созревајќи како човек, навистина на моменти ти тешко па и да си ги признаеш тие работи. Како не? Затоа што тоа е твој личен срам. И како не? Срамот е страшен, значи срамот е страшен, да. Така. Али тоа ослободувањето кога ќе дојде, онда ништо после не е важно животот, као реално ти си свесен за самиот себе си и работиш на самиот себе и ништо повеќе. Јас искрено ти кажам, од кога го видов овој експеримент, јас се размислував за тој парадокс, кој што се појавува во експериментот, а ние многу гешталтерапевтите сакаме да работиме со парадокси. Парадоксот е дека у суштина они се луѓе затворени во ограничен простор и за нив изолацијата и карантината е по дефолт, за затворениците. Ние сега сме затвореници на собствените домови. За некој е тоа нешто друго, но како и да е, во таквите затвори, многу е јако како луѓето доживуваат такво ослободување, а ослободувањето доаѓа од тој срам кој што го ги прати цел живот практично.
единствено преку колективно признавање, преку колективно сочувство, преку уважување на оно што имаат поминато, преку гледање во оно што и другиот има поминато, моментот на јас не сум сам. И најинтересно ми е дека овој експеримент го водеше, што за мене па од психотераписка позиција е многу битно, го водеше некој кој што самиот има поминато низ таквото негативно искуство, има излезено од самото од срамот. Тоа е битно за нас кои што нели не сме стигнале до тој степен на да бидеме затвореници, нели да бидеме да имаме така длабоки трауми од детството кои што не довеле до позиција нели да бидеме во затвор, да извршиме некои такви лоши дела, да уствари погледнеме околу себе. Јас дури и направив адаптација на круг на сочувството, пошто реално може да се аплицира било каде. Еве сега јас, например, баш кога сме дома, ние можеме да направиме две варијанти. Можеме да ја направиме со нашите луѓе кои што се дома, значи со луѓето со кои што сме, реално, да направиме еден пул на прашања, нели, или пак да секој да направи по 2-3 прашања кои што, нели, во моментот навистина му е тешко да се ги признае на сам себе. И тие прашања, например, да си ги поставуваат за да видат колку они резонираат и се блиски едни до други, за да можат да сватат колку маката одредена или страдањето се една заедничка, едно НЗС понекогаш, посебно во семејството, но за тоа потребно е да имаш, нели, семејство кое што е доста свесно за процесите. Сега ја во ова го зборувам моја перспектива, но некој кој би сакал сам да го направи, нели, сам, тогаш јас би издвоила неколку луѓе, например, со кои што често пати не се разбираме, нели, и луѓе со кои што ги познаваме, а имаме некаква непријатност кога сме со нив, чувствуваме срам, например. И тие луѓе можеме да ги поставиме како имиња на еден лист бел хартија и да почнеме да ги поставуваме прашањата, нели, кон тие луѓе, иако се замислени, имагинарни, какви и да се. И чисто да видиме дали тие луѓе во нашата представа, во нашата свест, имаме ние некакво доживување дека имаат проживеано некаков тип на срам. Ова го зборувам, не мора тоа да е вистина, не мора да е точно. Значи не мора да е, но самото прашање кога го поставуваме кон другите, значи дека ние ги активираме представите за другите како некој со кој што и можеме и да сочувствуваме, отколку само да се спротивставуваме, да бегаме, да игнорираме, да бидеме непријатели, нели? Тоа е како кога би се ставиле во обувките на другите и сватиме, нели, зошто тој кој што е толку негативен, нели, на Facebook или дава такви коментари, гледаме малку во позадината и сваќаме од кај доаѓа тоа искуство, зошто токму, нели, знаеме дека Facebook е буквално dumpster на сите наши проекции, на сите наши токсини. Баш така. И наместо и ние да се закачиме за тој отров, нели, да уствари да го преработуваме сите како систем, нели, тој токсин, да успееме некако преку нашата позиција да го рециклираме тој срам, нашиот срам, нели, вклучително за да не исфрламе дополнително отрови во мрежата во која што комуницираме, која што знае да биде огромна поддршка на моменти со луѓето со кои што, нели, разменуваме секој ден. Да, ти пред некој период напиша, саки те цитирам, можеби малце ќе сгрешам, дека карантинот за функционалните релации и системи можеби е нешто најдобро што ни се случило, као ова што се случува во моментов. За други пак секојдневните рутини ќе бидат комплетна траума и дисфункционално, некоја нова трауматско искуство. Ова е, например, одлична вежба за да се справиме со сето тоа, затоа што сигурно полот луѓево се загрижени за иднината и све оно што ни се случува, така да мислам дека ова ден ќе биде од полза за луѓево што ми го слушаат подкастот, затоа што реално сите сме загрижени, дозе се и на оние што не се. Сега, сакав со тебе тука, пошто ти го донесе почетокот на постот, јас сакав да го донесам нашиот однос према луѓето со кои што сметаме дека имаат, можно е да имаат одредена
дисфункционалност во периодов или да имаат некое понагласено страдање. И таму донесов дека у суштина ние треба малку да направиме attunement, сега како да се малку спуштиме на ниво во кое што мислиме дека можеме да бидеме поддршка, наместо да бидеме поголемо притискање и буткање на другиот во уште поголем срам, нелагодност, непријатност. Така да типот на јас ако на мене ми е супер дома, нели? И тотално ми е окей, затоа што живеам во не знам каков стан, јадам не знам каква храна, сум обезбедена, пари имам за цела година, немам никаков проблем. Тоа не значи дека јас сега тоа треба да го да биде мој триумф во комуникацијата, туку баш напротив треба да најдам начин како да се чувствувам и дури и да не ми е кажано тоа, дури да не е вербализирано. Начинот на кој што јас ја носам мојата приказна треба да биде многу поскромно. Значи, јас треба да биде повеќе со разбирање и со почит на тоа дека таму некој, можеби глуби некој дека everything's fine. Знаеш, можеби сите сакаме да изгледаме нормално во ова сега ненормално време, нели? Нормално, баш како сите на интернет се ги проектираат само добрите страни и реално тоа е тој токсичниот момент на интернет што мене ме нервира. We are just happy on internet. Не, као face it, и мене тој момент многу ме нервира и многу често зборувам со моите блиски луѓе у кругов наш дека стварно е превише токсично тоа да се среќа на интернет. И да, емпатијата и така како треба да се буди во овие моменти. Ја многу на моменти што читам и кога ќе прозборам со некој, сваќам дека уште поише ми се подигнало нивото на емпатија и дека тука нема враќање назад. Или си отворен, ќе го изслушаш или нема назад. Така да не е тоа точно. Апсолутно се согласувам и може стварно некое посмирување да ни дојде се останато ако пробаме да ги разбереме луѓето дека не име на сите совршено у моментот. Јас на пример кога работев имам работено со двајца браќа од кои што едниот ме побара заради тоа што брат му бил силно депресивен. И ме праша, вика, ние немаме средства да дојдеме на терапија, брат ми исто така е оневозможен. Како можете вие на мене да ми помогнете, нели? И сега нема тука многу јаки соломонски солуции решенија. Јас разговарав со него, со братот, на пример, кои работи ги поврзувале ни двајца и кои работи ги правеле среќни. И после ги натерав, тоест му дадов сугестија да му понуди на брат му да се вратат down the memory lane, тоест да отидат на клупата каде што заедно биле, каде што размениле многу битни и значајни работи за нив. Моменти во кои што нивната врска била најзначајна, најбитна, значи не со цел да се да кажат да можевме тогаш и тогаш што да направиме. Тука едноставно да се потсетат што е тоа значајно и битно во врската што го има. Така и со сите, така и со партнерите, така и со родителите и децата. Значи, само разговараме или се навраќаме на работите што се наши силни страни, квалитети, она што нас не се смејува, она што нас не поврзува, она за што сме заедно и после долго време. И тоа е тоа што ние треба да си го шепотиме додека сме заедно, да си приспомнуваме, да едноставно си го кажуваме како сега да го преживуваме тој момент. Заради тоа што така ги оживуваме работите кои што нели после долго време знаат да замрат, да не се сеќаваме, да заборавиме на нив. И поради тоа сметам дека е исклучително битно да се сетиме на што е она што нас не поврзува, што е она што не. Дури да правиме некој типот на божемски работи, стварам кафе, ствари ти кафе, да се чуеме, одамна не сме се слушнале. Посебно битно ако знаеме дека нашиот пријател можеби е во некаква неволја, проблем, знаеме дека ова може да го изремети, јавете му се. Јавете му се, организирајте, дајте предлог некој, направите му журка. Мислам, сега барем Facebook Live журки има колку ви душа сака, тоа ми е еден многу убав момент, мора да признам. Да, и мене за сега тоа социјализацијата, ептен ми е окей. Така. Окей ми е затоа што луѓето се вклучуваат у нешто.
пред се. Ја тоа го следам со години интернет, како се развива итн, али у моментов колку луѓето се желни за да се дружат и прават некои интеракции цело време, ептен фантастично и ептен ги поддржувам, нека го продолжат да го прават тоа. Така е. Оно што исто битно е за сега, во делот на ментална хигиена, која што ја спомнавме, нели? Да се вратиме на телото, на телесните процеси, затоа што нашите потреби почиваат во нашето тело, почиваат во нашата возбуда. Нели, кога ние зборуваме, бидејќи имаме повишена анксиозност, вознемиреност, анксиозноста по дефиниција е неподдржана возбуда. Тоест, нешто што ние не знаеме од каде доаѓа, од каде произлегува, едноставно ни се случува во телото. Така да, работата на себе, пронаоѓање на што она што го поддржува таа возбуда во телото или што во суштина ние сакаме да задоволиме, кои се наши потреби. Например, што осеќаме, што допираме, сетилата се многу битни тука, нели? Кои делови од нашето тело ги чувствуваме, на кои делови треба да им дадеме малку повеќе свесност, внимание, нели? Вклучително и како да почнеме малку повеќе лесно абдоминално да дишеме, заради тоа што се знае дека дишењето единствено знае да влие на автономниот нервен систем во кој што почиваат сите стресогени механизми за справување со ситуацијата. Во таа насока, знаејќи ги сите овие информации, ние треба, не мора со некакви грандиозни планови, не мора со некое убиточно темпо, но да си посветиме барем 5 минути време. Нека и на тоалет шолја. Разбираш што сакам да ти кажам. Значи, не мора нешто сега тука да облекуваме, да се кршиме, да ставаме посебно не знам што. Сакаш и да се средуваме, за да се сретнеме самите себе. Тоа е најинтимната средба, така да и таа само љубов треба да не види во секакви варијанти, во секакви форми. Ние треба да се видиме себе си секакви. Ако се криеме од себе, тогаш како ќе успееме да се покажеме пред другите, пред светот. Баш така. Да, и исто така прилично токсично делува муабетот денуве, го гледам многу често, престанете со тоа self-love. И малце ми исто тоа крипи, зашто некој повикува да престане некој да се грижи за себе си, али да, секакви типови на луѓе. Види, исто на твојата вежбата што ја кажа ти, јас имам, јас можам. Тоа е реална слика која ќе се најдеме во некоја небрежна ситуација или пак кога анксиозноста ќе стигне, така да it works for me, не знам за останатиот свет, дали ќе се согласиш ти, али... Значи, јас ја користам многу често вежбата, пошто јас се наоѓам во ситуација кога се и свашта ќе ми се појави во главата. И едноставно многу е битно да дефинираме понекогаш и да си обзнаниме пред себе, да си просведочиме. Затоа е многу битно да ги имаме тие многу ми се допаѓаат тие недовршени реченици. Затоа што тоа е еден тип на проективна техника, се додека ние можеме да се опуштиме и да си веруваме и да не мора на секој да го покажуваме тоа, но доволно е ние да го видиме што ќе си запишеме. Така е. Исто во периодов многу е интензивирани се соништата. Луѓето сонуваат многу работи, значи многу убаво да си ги следиме соништата, да си ги запишуваме, често пати да видиме до каде ќе стигнеме и на крајот да го поставиме прашање што во суштина ние сакаме да дознаеме од овој сон. И го поставуваме тоа прашање и тоа прашање го ставаме некаде таму, не размислуваме на него. Само го поставуваме прашањето, тргаме на страна, го ставаме некаде, го буткаме таму и после утре, други ден, се враќаме и пак си го поставуваме прашањето. И сега информациите, пак ќе кажам, па се враќаме на информациите од полето. Таа наша интуиција која што исто така треба да активираме многу повеќе. Значи, тоа наше следење, како ние се осеќаме, доживуваме, како се чувствуваме. И во тие моменти, нели, имам одговор, немам одговор. Океј, ако немам одговор,
што е она што од минатиот ден мене може да ми биде одговор на ова мое прашање. Разбираш? Значи, ние самите си ги поставувам. Ја многу сакам да се прашувам себе си, ако ме разбираш. Јас постојано сум си како свој експлорер. Ке си поставам прашање, па чека да не сум дошла до вистинското место, па ќе си поставам прашање. Значи, бидете сами своји експлорери. Значи, буквално нурнете малку подлабоко, видете што ние не сме површински, како даденост сме многу длабоки. И сите преживувања што ни се случуваат ни укажуваат дека нашата даденост не е плитко само, туку ние сме длабочина која треба да научи да живее со плиткоста и да ја користи. Вау, колку добро звучеше овој. Слушателите имаат бесплатна психотерапија со оваа епизода. Радно, Ептен, фала ти, ја не знаеш колку ми е мене добро. Вака само Супер, мило ми е. Да, и на мене ми е добро со тебе. Знаеш, веќе кога го кажувам ова, јас сум некаде во себе. Ама не као, знаеш, ми делува многу убаво тоа, затоа што со тебе и често знам да продискутирам некои теми и кои што стварно у моментот и тоа што ќе направам со тебе муавет, многу мене ми е од помош и ова вака сега те слушам и си го вракам концептов назад и контам дека добро е, I'm on a good way. Ептен многу е битно. Него ти како се деновиве? Тоа се заборав да те прашам, пошто сигурно ти е тебе over busy периодот. Ти како, дали ти наоѓаш време за себе? Деновиве јас се обидувам, бидејќи животот ми е малку згуснат, поради тоа што имам дете, поради тоа што треба образовните потреби, нели, да ги сведувам на моето дете, не само тоа да се пообразам, да се вратам дома, пошто јас сум многу излезена, вклучително доста сум динамична. Така да за мене ова беше она come back и мора да признам на моменти ми е многу добро, се додека не се бавам со некои барања. Се додека у суштина можам да си го организирам сама своето време и знам, свесна сум дека тоа е пак некоја привилегија и не ми е тешко да ја кажам дека е привилегија, но во суштина сум и тука за сите тие што... Ама ти си работела за да стигнеш до таму каде да научиш како да се справуваш, така да... Ете тоа е привилегијата. У суштина јас правам многу лесно рекавери на мојата функционалност. Тоа е у суштина предноста што јас имам, може да се каже привилегијата, долгогодишната работа на себе истражување, она бургијање во длабокото, одење со чизми до врат, во непознати води, во бари, во прашуми, со фенерот во рака или без светло, тресејки се, сега ми донесува некој си, како да кажам, не дека јас ги немам истиве демови, сите си имаме сенки. Нормално, но со сенката сум пријател, пошто ме научила многу, и заради тоа често пати кога ќе се појави знам точно што ми кажува. Често пати тоа е некој глас од внатре, тоа е некоја интуиција моја која што ми кажува дека get yourself together. И во тој момент бирам што е најбитно и најважно за мене, тоа што мене ќе ме направи најпријатна сама со себе. Без да прави другите да се чувствуваат непријатно. Тоа значи многу сум свесна за другите во даден момент. Не е тоа потреба од себично поведение, туку е потреба да не се заборавам себе си и така да кај мене како нели некој што работи во таа област, тоа е многу по-навикнато, по-хабитуално, е дел од мојот секојдневен репертоар. Знам дека на луѓе со кои што почнуваат во тоа да гледат, знаат да биде многу конфузно, тешко, комплицирано. Но јас сум и тука поддршка, најчесто и од моето искуство да донесам многу работи. Но во моментот гледам, она што ми е исклучително значено е приоритизација, можноста да се каже не, можноста да видам колку јас можам да дадам, нели, пошто нашата професија е така малку давачка професија, нели, ако може и мајцата ќе си ја дадам на друг. Нели, ако треба ќе си го орентам и детето за друг да се почувствува добро, нели, а и сопругот може да направи на некому добар муабет.
да го изрентам, нели се смејавам, а реално до таму стигнуваме понекогаш. Па да, професијата. Така е, има склоност кон професионално согурување, гледам да знам каде ми е границата и што е тоа што мене ме прави среќна и задоволна и да знам, да кажам не можам во овој момент, но ќе се обидам подоцна, сега не сум спремна или не сум во можност, но не сум по цел да другиот да биде одбиен, туку да разбере, нели дека едноставно во овој момент јас не можам позитивно да одговорам на барањето. Иако има нешто во мене што постојано ме трга напред, ама си викам ајде шш малку, смири се. Нели доста затоа што сваќам дека понекогаш си правам штета и на самата себе заради тоа што јас сум веќе дел од ситуацијава, не сум вон ситуацијава, туку сум внатре заедно со сите. Да, башка реално сите сме крв и месо, треба време за себе си, не можеме да сме цело време ниту срекни, ниту пак расположени за муабет, така да многу е битно да имаме и малце приватност и време за себе. И секако тука се нашите драги кучиња кои што секогаш го менуваат тоа расположение и ни помагаат во процесите. Мора да признаам дека од која имам куче дома, едно за да ја биде поддршка на мојата ќерка, единица, а друго за да ми биде поддршка и нам, сметам дека животот ми стана многу поубав и многу сум ми благодарна за целата љубов што ми ја дава и ќерка ми и кучето. Значи они се викаат дека се сестри двете, заради тоа што некако има огромна поврзаност помеѓу детето и кучето, па и да ти кажам искрено, јас многу живам во таа љубов и во таа доверба. И едноставно потребата да се грижам за некого е исто голема. Затоа сметам дека кај депресивните посебно луѓе, тоа сакам да го нагласам пошто зборувавме за анксиозните луѓе, нели пошто кај депресивните во позадина е огромен страх од загуба, најбитно е да најдат начин да бидат корисни, да придонесуваат и се грижат за некого. Заради тоа сметам дека е многу битно да најдат нешто за што ќе се грижат, да го одржуваат во живот, да му даваат љубов, да го хранат. Без потреба да се објаснуваат зошто и како. Така имав еден клиент сега во периодот, пошто не е многу пријатно онлайн да се работи со депресивни клиенти. Тоа сигурно, сите го кажуваат тоа, така е. И со него си го правиме муабетот ајде сега ти што би можел да направиш чисто за да се осеќаш подобро и чисто да се изгенерираат опции кои што би можел, например, дали тоа е грижа за некоја бабичка во зградава да иземе нешто, да ја припоможи или да почне да се грижи за некое друго битие или за не знам, растение, да прави работи кои што ќе ги гледа како растат, како се развиваат, како да се појавува благодарноста на соработката и на негата, нели, која што ќе ја добива и ќе го храни. Тоа мислам дека се покажало исклучително битно кај луѓето кои што некако така се предадени на некоја си немоки и очи. Да, еве уште една потврда од уште едно стручно лице дека кучињата го менуваат животот. Ја за своето искуство со кучето можам да напишам 10 страни, се малца 10 страни, така да многу е битно да ги слушаме луѓето професионалци што имаат да кажат на оваа тема, посебно во овие моменти кога страшно се напагаат и кучињата, а тие недолжни се, нели? Толку се отворени и добри према сите нас. Радмила, не знаеш колку живам во епизода, мислам сите епизоди што ги снимив до сега ми се посебно драги, али оваа ми е као некако што вика една другарка Sundays are for mental health. И со тебе буквално као на сесија се осекам и многу ти благодарам за отвореноста и за тоа колку несебично ги сподели овие работи, пошто мислам дека многу ќе бидат од корист на луѓе, искрено.
Ептин ти Па, фала Богу дека е така. Ние треба тие што има треба да дадат на оној на кој што му е потребно, нели? Тоа се враќа. Според мене сметам дека ние сме поврзани со некои универзумски закони, така да отворената рака или дланка или некој кој што подаруваме, му даруваме, и ние ќе добиеме дар, нели? Да. Кога ќе ни е потребно. Апсолутно. Јас од моја... Така да фала ти на тебе што вака нежно и присутно и вклучено ме водеше. И јас можам да кажам, нашата комуникација обострана. Никогаш не постои еднострана комуникација. Тоа зборува многу за нели тај вајб што го разменуваме, што го градиме заедно, работите во кои што веруваме, за што се залагаме, што поддржуваме. Така да на тие моменти многу сме најдени и заради тоа и разговорот со тебе е навистина како попладневна неделна дремка, онака кога стануваш после дремка, онака сладко ти е во устата и кафенце, најубаво си пивкаш и си гледаш надвор во празните улици и служиваш во тишината. Да, Ептен, многу ти пала ти Ептен за што имаме обострано чувство, баш када не зборам колку твоите постови мотивираат мене за моите цртежи, затоа што некако искуствата што ги влечам од луѓето, па добро ми делуваат за да цртам и све останато. И многу е битно луѓе да имате со некого да разговарате или едноставно да имате исти вајб. Без разлика дали сте тука цело време или пак може би имате спротиставени ставови, затоа што некогаш спротиставените ставови носат до добро решение, доколку не е тоа сето токсично, нели, нормално. Така да Биди, со секој ние ќе си најдеме по некој вајб. Битно е да имаме желба да го најдеме вајбот. А ако го најдеме вајбот, ќе знаеме да направиме муабет. Ако уште од стартот биваме да најдеме било каков вајб, нема да го најдеме, па што сака нека биде. Така да се зависи од нашата одлука. Апсолутно. Почитувани слушатели, 45 минути инаку разговараме, Радмила. Значи, не како ми пројдоа, како 5 минути пројдоа. Супер. Ова беше 8-та епизода на Celebrate Life подкастот. Денеска ми беше гостинка другарка ми Радмила Живановиќ, психотерапевтка и гешталт терапевтка, психотерапика Македонија е незиниот Facebook пејдж, а Радмила Живановиќ е незиниот профил. Или да не го кажувам профил. Супер, добра е, окей, мислам, фала ти. Радмила е прилично отворена, цело време дава интервјуа, па и постовите малтани секотерапија, така да заследете имате што да научите доколку ви интересира менталното здравје, а доколку периодов не се осеќате комотно, имаат они групни сесии, али за тоа ќе да знаете поише, просурфајте малце, затоа што не знам ни... Не можеш се да им изжвакаш, па сега ти остави малку, нека се радуваат и нека се изненадуваат. Да, баш така. Радмила, кога ќе пројде карантинов, идеме на шетње на кучиња. Обавезно. Останете добри, чувајте се. А вие... Исто и ти. Благодарам. А вие, почитувани наши слушатели, останете од добро расположение и почнете да работите на себе доколку до сега не сте работеле. Колку и да звучи ова, не знам како ќе го разберете, али живеете времето и пробајте да направите нешто добро за себе. Се слушаме. Чао! Чао!